Беше тоа на 23. декември 910. година, кога почина Свети Наум Охридски чудотворец, средновековен научник, писател, учител и еден од основоположниците на словенската писменост и македонската писменост и просвета. Денес неговите мошти се изложени во понего наречениот манастир Свети Наум. Свети Наум бил еден од основачите на Преславската книжевна школа, каде работел како учител од 886. до 893. година. Наум Охридски раководел со Охридската школа во текот на 7 години, а во 900. година се повлекол во манастирот посветен на Свети Архангел Михаел. Познато е дека се занимавал со литературна дејност, но неговите текстови се уште не се идентификувани. Од двете кратки житија, напишани на црковнословенски јазик, се гледа дека бил голем учител, просветител, кој се разбира во народната медицина и толерантно ги вршал црковните работи. На Свети Наум Охридски му се припишуваат делата Канонот за апостолот Андреј и Канонот за пренесување на моштите на Јован Златоуст. На 23. декември 1902. година во Велес, во близина на училиштето Свети Ѓорги, во борба против турската патрола, откако предходно бил поткажан, за да не падне жив во раците на непријателот, се самоубил Миле Поп Јорданов, македонски револуционер и учител. Македонскиот народ го вековечи со песната «Бог да го прости Миле Поп Јорданов», кој загина за народот и за Македонија. Роден е во Велес во 1878. година. Беше тоа на 23. декември 1906. година, кога загина Александар Сандо Китанов во Пиринска Македонија во битка со турскиот аскер. Заедно со Даме Груф и уште двајца комити загинуваат на врвот Петлец во близина на селото Русиново Беровско. Сандо Китанов до крај останал верен на македонските идеали и непоколеблив следбеник на делото на Сандански, Госе Делчев и Даме Груев. На 23. декември 1906. година, на врвот Петлец, кај селото Русиново, Беровско, во борба против Османлиската војска, загина Дамјан Јованов, познат како Даме Груев, учител, еден од основачите на ВМРО во Солун во 1893. година, истакнат организатор и раководител на национално-ослободителното движење на македонскиот народ на крајот на 19. и почетокот на 20. век. Се школуваше во родното место, селото Смилево, Демирхисарско, а потоа во Солунската машка гимназија. Од 1891. до 1893. година бил учител во селото Смилево и во Прилеп. Од летото 1984. година почнува да ги формира првите револуционерни комитети на Македонската револуционерна организација во повеќе градови и села во Македонија. Во август 1900-та беше уапсен и затворен во Битолскиот затвор, а од мај 1902-та година беше заточен во подрум Кале, Мала Азија. Беше председател на Смилевскиот конгрес на Битолскиот револуционерен округ над Моро од 2 до 7 мај 1903-та година, на кој беше избран за член на главниот штаб на востаниците на престојното Илинденско востание во кое активно учествуваше. По неуспехот на востанието, ја продолжува својата револуционерна дејност. Во 1904 година председавал на Прилепскиот подвижен конгрес, а известно време бил и председател на Окружниот комитет на Скопскиот револуционерен округ и на Рилскиот конгрес во октомври 1905 година. Роден е на 19. јануари 1871 година. Беше тоа на 23. декември 1924. година, кога во Милано од агентите на бугарскиот двор, врховистите, е убиен Петар Чаулев, македонски револуционер, еден од подписниците на мајскиот манифест на Централниот комитет на ВМРО, во кој е прокламирана борбата за ослободување и обединување на сите делови на Македонија во независна политичка единица во рамките на една балканска федерација. Својата револуционерна дејност ја започнал уште пред Илинденското востание и бил учесник во истото, како војвода во Крушевско и во Охридско. Манифестот е отпечатен во Скопје 1948 година. Роден е во Охрид во 1881 година.
На 23. декември 1944. година во Скопје излезе првиот број на весникот Бирлик на турски јазик како орган на Нов на Македонија. На 23. декември 1993. година официјално е отворена амбасадата на Велика Британија во Република Македонија. За амбасадор е наименуван Тони Милсон. Беше тоа на 23. декември 1994. година, кога Република Македонија и Република Австрија воспоставија дипломатски односи. Беше тоа на 23. декември 2003. година, кога почина Драголјуб Ставрев. Ставрев бил македонски обштественик и државник, завршил правен факултет во Скопје, бил главен уредник на весникот Студентски збор, председател на Сојузот на младината на Македонија, председател на Градскиот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија за Скопје, подпредседател и председател на Собранието на град Скопје за време на обновата и изградбата на градот по катастрофалниот земјотрес од 1963 година, член на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Југославија и извршен секретар на председателството на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Југославија, член на Сојузниот извршен совет, председател на извршниот совет на Собранието на Социјалистичка Република Македонија, председател на председателството на Социјалистичка Република Македонија. Објавил повеќе стручни и политички трудови, меѓу кои и книгата «Македонски и современи политички теми». На 23. декември 2013. година почина Ацо Богдановски, познат како Ацо Конга. Првата група во која членувал Конга е Макакус, кога почнува да удира на конги. Беше дел од бендот Нокаут, формиран во 1997 година, на два албума Нокаут и До последен здив, каде се големите хитови ABC, Фатална обсесија, Временска машина, Би викал, те сакам, Телефонскиот број не постои, Илјада причини за крај и други.